Финансиска поддршка за фирмите и за следните два месеци, бараат бизнисмените. Председателката на Сојузот на стопански комори Даниела Арсовска за Канал 5 вели дека поддршката за април и мај не е доволна, бидејќи многу сектори и воопшто не работат. Доставиле иницијатива до владата со која бараат продолжување на постоечките или па креирање на нови мерки. Она кое што го добиваме како информација е дека голем број од дејностите се уште не се отпочнати со работа, голем дел од секторите се уште не функционираат, а оние кои што функционираат се со намалени капацитети и во секој случај би требало да се направи се што е необходно да им се излезе во пресвет за да овие процеси не застанат, затоа што знаеме дека доколку има застој, понатаму санирањето на економијата ќе биде се потешко и потешко. Податоците покажуваат дека за месец април вкупно над 22.000 фирми искористиле државна помош и тоа поддршка за исплата на плати искористиле близу 20.000 фирми за над 120.000 вработени, од кои најголем број фирми со 50 вработени. Субвенции за покривање на 50% од придонесите искористиле 1.700 фирми за над 12.000 вработени. Најбројни се малите компании. Комбинација пак од двете мерки искористиле околу 1.500 фирми, најголем дел од секторот угостителство. Министерката за финансии на една од последните пресконференции остави простор за помош на стопанството и следниот период. Ќе бидеме флексибилни, имаме буџетирано средство и можност за веднаш. Дали ќе биде тоа да продолжуваме мерки кои што се активни, дали ќе биде тоа да носиме нови кои што ќе бидат насочени, потребни во тој момент, тоа ќе го правиме. Од владата денеска подсетија дека фирмите имаат рок до крајот на оваа недела да аплицираат за субвенции на платите за мај.